Како може председател на земја, во чиј што устав не се спомнува дури збор од малцинства, а да не зборим да се спомнат и малцинствата по име, да има такви претензии спрема други земји? Тоа според мене е апсолутна дрскост. И тука, исто така, поголемото прашање е зошто Бугарија одбива да го признае македонското малцинство. Значи, тие поставуваат прашање да се постави бугарите да се постават во уставот на Македонија, а негира дека постои македонско малцинство и му ги кршат правата, заради што Бугарија веќе 14 пати е осудена во Страсбург. Другото кое што би забележал на Радев е дека тој е многу со големо задоволство прима луѓе кои што вчера станале бугарски државјани, не се родени како такви, нели, бугарски националисти, а од друга страна, ние кои што сме родени како државјани на Бугарија и веќе со години бараме средби со него и со други бугарски институции, не само што не добиваме такви средби, туку не добиваме нито одговор. Комплетно сме игнорирани, без разлика што ние имаме што да се пожелиме. Заклучокот кој што ние можем да се извадиме е дека Радев не е председател на бугарските граѓани, на сите бугарски граѓани, како што е должен по устав, тој е председател само на бугарските националисти.